Да го поставам моето прашање, сакам прво на кратко да ви кажам која сум јас. Значи, јас сум доктор Весна Јакимовска, вработена во Ургентен центар на Тоари Луц. Имам 38 години. Многу е важно да потенцирам дека дипломирав на 24 години со висок просек, прва во генерација. После тоа најдов работа како матичен лекар 9 месеци за 8000 денари плата. Потоа бев волонтер 3 години на клиниката за кардиологија и специјализирав интерна медицина. Пред да ја завршам таа специјализација, со сите положени колоквиуми ме вработија во Ургентен центар, ми ја прекинаа таа специјализација и почнав општа хирургија. Општа хирургија завршив за 4 години, повторно рекордно време. Работев на васкуларна хирургија и на трауматологија. Да потенцирам исто дека на трауматологија сум волонтер од 2001 година. До сега сум, значи, 4,5 години општ хирург, меѓутоа никој не најде за згодно, бидејќи требало да се бараат поинакви некакви политички и други врски, за јас да бидам префрлена на клиниката за трауматологија, бидејќи како општ хирург работам на тријажа на пациенти и 4 години не можев воопшто да работам на хирургија. Од пред 3 години сум докторант на Универзитетот во Осло, Норвешка, и од лани започнав субспецијализација по трауматологија. Меѓутоа, моето работно место сѐ уште е на тријажа во Ургентен центар. Ова не е само моја судбина, ние сме пет доктори од Ургентен центар, специјалисти, кои што не ја работат хирургија. А знаете, кога ќе останете подолго време без да работите нешто, се губат и вештините. На цела моја наобразба јас веќе не си ја гледам.